Дефектот кој минатата недела го пријавија граѓаните од стамбените згради спроти градскиот пазар во Тетово, во текот на вчерашниот ден беше саниран. Со проблемот се соочува веќе неколку години. Од водовод Тетово истакна дека не предизвикале ниту попречување на сообраќајот, додека работеле на санацијата. Санирам проблемот на булеварот Илирија во Тетово, кој минатата недела го пријавија граѓаните од стамбените згради спроти градскиот пазар. Се работеше за долгогодишен проблем. Имено, на самиот асфалт се формираше вир полн со вода, а граѓаните стравуваа дека заради дефектот, водата која ја пијате не е исправна. Од работната единица водовод не известија дека набрзо ќе го решат проблемот, па во текот на вчерашниот ден дефектот бил саниран. Ми успеавме во вторникот, односно на 6-ти, да го отвориме и да видиме зашто по-конкретно се работи, со тоа што се исполнија сите параметри, беше и известено и сообраќајната полиција, дека ќе се работи тука, зашто тоа е како процедура. При отварање откривме дека е на две места, од страна на дотраена стара инсталација водоводна цевка, која што е веќе може би и на 40 години стара цевка. Во две места беше расипана, така да ми успеавме да го санираме тоа и да го решиме проблемот кој што се појавуваше во даден момент и пред да започнат зимските ниски температури кои во понатамошниот тек би направили проблеми во тој дел. Со оглед на фактот дека се работело за мал дел од булеварот, од водовод истакна дека немало попречување на сообраќајот на улицата, која е една од најфреквентните во Тетово.